Се враќаме во утрински брифинг и пред се со колегата Љубиша Николовски, или познат во јавноста како Асма. Зборуваме за она што ќе биде продолжение на утрински брифинг. Седма сила. Седма сила е нешто што ќе биде продолжение или ќе биде своевидно на утрински брифинг. Едното и другото. Значи, се обидуваме од денеска натаму, три пати неделно, да продолжиме сутрински брифинг како дополнителна категорија на една мини дебата од, да речеме, половина час, не повеќе од половина час. Така ја нарековме седма сила и тоа веднаш асоцира дека гости во оваа мини дебата од 10 до 10.30, генерално тој термин мислиме дека е добар да го завршиме овој циклус на утрински брифинг, во кој што би гостувале новинари, колумнисти или луѓе кои што имаат влијание во креирањето на јавното мнение и би говореле за актуелни теми кои што во утрински брифинг веќе се отворени, кои што ги следите и ние на некој начин би направиле една заокружување на она што во текот на од 7.30 до 10 било тема или биле теми во утрински брифинг. Предпоставувам тоа ќе биде платформа и за нели, и за помладите колеги кои што се на терен, од различни редакции, па зашто да не, нели? Да, секако дека тимот на утрински брифинг е вклучен, ќе биде вклучен и во овој сегмент од програмата. Но идејата е да создадеме севкупна слика на политичката прилика во Македонија, вклучувајќи теми од меѓуетничките односи, животот на политичките партии, особено во предизборен период, но и делот она што се случува во светот и тенденцијата на Македонија да стане членка на Европската унија и НАТО, и тие сегменти би ги вклучиле во оваа дебатна програма. Не те слушнува, само извини, во колку ќе трае седма сила? Од 10, кога овој дел ваша завршува, до 10.30. Значи, не повеќе од половина час. Има и други идеи за кои што веројатно подосна ќе се говори, но сега за сега три пати неделно би оделе од 10 до 10.30. Почнуваме денеска, од 10 часот, со двајца гости. Гости се Зоран Иванов, едно од доаѓените на македонското новинарство, и еден наш колумнист Ненад Јованович, често пишува за повеќе македонски медиуми. Ќе говориме за една актуелна тема, предизборна тема, а тоа е улогата на неопределените во изборниот циклус и како партиите се обидуваат да им се доближат нивното значење и одговорност во изборниот процес, бидејќи генерално дел од неопределените одлучува која партија ќе дојде на власт. Но таа категорија на граѓани е голема, не е мала, на 35% обично покажуваат анкетите. Бргу го губи интересот за изборите, се разочарува многу бргу и се идејата е како нив да ги анимираме, да ги поставиме во ситуација која што реално ја имат и со гласањето и со негласањето. Ја слушнавте најавата, секако останете со веднаш после утрински брифинг, околу 10 часот почнува седма сила со Љубиша Николовски.